Seko ima svoj svet i svoj pat. Nekoj eden, nekoj tri. To je i akter, i poet, i muzičar, a sjeto toa go pravi so mnogu duša, sjeto toa go pravi za da bide svoj za sebe, no i naš. Toj zboruva bev, a považno mu je sum. A e? Zafirčo Hadžimanov. Zafir Hadžimanov. Некогаш на почетокот пишував многу, а малку од тоа сега ми се допаѓа. Sa noć pijam, vino lejam, solci krijam, solci krijam srce. Сега, за да седнам да ставам нешто на хартија, било да е нота, било да е збор, треба навистина да се уверам длабоко во себе дека тоа завредува да биде запишано. Да сум пиле, јас би летна. Da sum vetre, bite sretna, no daleko ti si sega, a od ljubov ne sebe. Понекогаш песната спие во некое катче на моево суштество и се бара со месеци за да излета во еден миг. Јас сум човек, тешко ми е. Песна, барам, шега, но од љубов не се бега, но од љубов.
Karakteristično za vas je to što pišuvate mnogo jednostavno, znači jednostavnosta, топлината и суптилноста со која што им приоѓате на работите. Ме интересира како секогаш ете, баш ви поаѓа од рака да направите песна толку едноставна, а толку впечатлива. Песна која што се помни и останува. Па тоа е многу тешко прашање. Јас кога би знаел како точно тоа може да се направи, јас би бил голем маг и би можел да ги учам сите други да видат поети, кантавтори, пејачи, артисти. Мислам дека пред се човек мора да има нешто од Бога дадено, да биде поздравен што се вели од Господа и од природата и од гените, а потоа јас никој пат не сум седнал да пишувам или не сум излегол на сцена да глумам или да пеам со некоја предмисла дека тоа мора да биде сосема вака, вака, вака и вака. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Добре ми дојдовте. Како и сите луѓе, јас имам свој собствени дилеми, па еве, и во оваа песна која што се вика едноставна, баш да се надовржам на ова вашево прашање, велам едноставно да успеам да запишам како дишам, ке ми појде ли од рака неродено да замишам. Едноставно, сам себе си се осудив и се мачам, трошка песна да испеам, трошка човек да означам. Дали она што го работите и како актер, и како музичар, и како поет, мислите дека е сепак некаква судбина? Се разбира дека човека го одредува, ајде да кажам, еве, потеклото. Јас живеев во фамилија во која што беше татко ми Васил Хаджиманов, кој што беше влюбеник во народната песна, во фолклорот. Од 24 сата дневно во нашата куќа се слушала добра музика. Доаѓале луѓе кои што биле од тој свет. И се разбира дека тоа и без некое влијание, буквално, да, нешто да ми кажало, не знам, татко ми мора вака или некој да ме учил, тоа се во вените ти легува, те обзима. Са ноќ седам трено, са ноќ пијам, сите свирки трено, и свирујам, сите песни кога тебе трено те спомнуја, сите песни тебе трено, те спомнуја. Чаша солзи трено, напомнуја.
za trenom, oh, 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 na tom puhu ja, na gradi ja. Stella treno, ah, postelu ja, drenka neme. Јас отидов да бидам артист, отидов на театарска академија во Белград, а практично станав пејач. Девојко, зрело јаболко, не гледај така под око, душава ми ја изгоре, срцево ми го разбове, Хей, како вардар ќе дотеча, на раце ќе те обнеца, како шара ќе израсне, љубовка наша голема. Како вардар ќе дотеча, на раце ќе те обнеца, како шара ќе израсне, љубовка наша голема. Затоа што поголемиот дел од животот живее во белиот свет, се што си напишал е блиско до она што е Македонија. Девојко, зрело јаболко, не гледај така под око, не знаеш ниту сонуваш, со мене век ќе векуваш, Девојко, зрело јаболко, не гледај така под око, Значи, еве веднаш Македонија проработува, тапарот се Мирисе на Македонија. Добро, ме интересира
дипломиравте на Драмската академија и може би е логично што секоја ваша вокална интерпретација беше проследена со известна доза на глума. Значи, пеењето и глумењето одеа рака под рака кај вас. Но ме интересира кој го бараше тоа од вас? Дали артистот во вас или пејачот во вас? Јас не сум имал прилика вака очи во очи да поразговарам ни со пејачот ни со актерот, обично заедно се ми се појавуваат. Мислам дека тие двајца се добри другари и се разбираат и без зборови, а јас едноставно по оној систем првата љубов нема заборав. Не можев да побегнам од театарот, макар да музиката ме открадна. Мојот живот е театар, секој ден еден чин. Мојот живот е театар, а јас сум Арлекин. Ало, Будење. Сакал да објаснам нешто што е многу важно. Јас се занимавам со тие, значи, ајде да кажеме, четири дури дисциплини, ако земеме композиција, поезија, интерпретација и пеење, но никогаш не сум инсистирал да работам се одеднаш и само за да покажам, еве, гледайте овај, што се јас можам. И така, одејки од книга до плоча, од концерт до телевизија, се во еден момент сватив дека имам доволно материјал да направам еден чекор понатамо и да направам една драмска игра. Затоа смислив така да биде театар во театар. И главниот лик да поставува мюзикл, а всушност да се случува неговата животна сторија која што е сосема вон контекстот на мюзиклот. Од таму произлезе, нели, убавиот сонг од љубов не се бега. Ео таму. Почетоците во музиката ви се врзани со Димас. За потоа да испеете на љубав. Да, тоа беше многу интересно. Ние како членови на детската радиодрама киснефме во студио 1 на старото радио за да ги гледаме Драган Ѓаконовски и џез оркестарот како свират, како вежбаат. Тоа ни беше вака уште едно патување во некое непознато, во некое убаво непознато. Додека тие имаа пауза, пробата, некој седна на пијано и нешто почнавме ние да пееме. Коле Ангеловски, тие другарите што беа со мене заедно во детска радиодрама. И ме слушна, не слушна практично Масе, и рече, Димитар Масевски, рече, деца, сакате да пробаме да направиме нешто? И да правиме квинтет Димас. Димитар Масевски, Димас. Димитар Масевски, Димас.
se случио првите снимки за радио Скопје, кој што никој пат не ме ги заборавам, се разбира туби дуби ду на љубава. Но ако ми речеш задно збогум ти, срце ке ми накажиш посреќа таке плаче. Зато ани с песна молам остани. Сите дни да протеча, сите дни нераздални, за мене на љубава, за секогаш на љубава си ти. Добро, имавте ли свој идоли во тоа време? Оние што ја познават велат дека многу добро сте го имитирале Клиф Ричард. Клиф Ричард. Станав многу популарен благодарение на тоа што ги пеев тие песни на Клиф Ричард. Стекнав некои обожаватели, некои кои што почнаа да зборуваат за Захир Хаджиманов. Ке видите ли, љубезен, ако можете да ни демонстрирате како тоа изгледал Клиф Ричард, одсвирен од Захир и одпеан. Тука е до вас гитарата, ме интересира. На што тоа многу ви завидувале, не? Ке се подсетам, ако успеам сега да се сета како беше. Малце раштивана. Вака беше нешто. Fall in love, fall in love with you. Fall in love, fall in love with you. Fall in love with you. Fall in love with you. Сеја дезна каги де. Why couldn't I? Why shouldn't I fall in love with you? Добро, кога минаа тие времења, нели? Тоа е време на југословенските фестивали, а потоа и на Скопскиот фестивал. Да. Каде што вие бевте дел од онаа пејачка гарнитура која постојано, континуирано се појавуваше на фестивалите и ја стекна големата да. Па, среќа, слава. Нели? Тоа е многу важно. Во целиот разговор не смееме да заборавиме, да спомнеме дека среќата е исто еден од големите фактори да се успее во шоу бизнисот и воопшто во уметноста. Треба да се случи тоа што се случува во право време, на право место, во прави дадени околности. Како вардар, ке додечам, на раце, ке те одесам, како шара, ќе израсне, љубовта наша голема. Како вардар, ке додечам, на раце, ке те одесам, како шара, ќе израсне, љубовта. Во тоа време тоа победата на фестивалот значеше дека сите врати ти се отворени, можеш да гостуваш кај сакаш, можеш да снимаш колку што сакаш, и навистина ме викава и од Љубљана, и од Загреб, и од Сараево, и од Скопје, и се. Тогаш веројатно
простете, ја почувствувавте вистинската популярност за прв пат? Да, тогаш бев, ја секој пат велам, тогаш бев Здравко Чолич. Зашто Здравко? Дали помниш една проле? Denov moj. Јас, например, не сум бил роб на славата. Инаку, нормално дека ти годи кога ќе те запре некој и ќе ти каже, ей, што убава ти е онаа песна, не знам, каде можам да најдам касетата и така натаму. И ден денес ми се. Ми се случува и ми год. Пак ќе бидеш иста ти, како в наши стари дни. Дали тогаш пак ќе бидеш моја ти, или само спомен ти? О, љубов неверна, дали помниш една проле, ти звездо северна, криеш само бор. О, љубов неверна, дай ми едно утро своје, Салтана чемерна, само немир носи денов мој. О, љубов неверна, дали помниш една проле, ти звездо северна, студен насмев криеш денот свој. О, љубов неверна, дај ми едно утро свое, Салтана чемерна, само немир носи. Чинам дека ве фасцинира токму американскиот мюзикл, кој што најмногу е заживеан, нели, мюзиклот како форма токму на тој континент, живе и се негува. Меѓутоа, некоја судбинска поврзаност има меѓу вас и виолинистот на покривот. Да, тоа е навистина, тоа е исто така, тој чуден склоп на околности за кој што веќе правев муавет по повод првата награда што сум ја освоил на фестивалот. Одека, неверојатно, во истинито, јас како студент одам во Америка и еден од мюзиклите кои што гледам на Бродвеј е виолинистот на покривот. Се разбира, со 21-22 години може само да мечтам дека еден ден би ја играл ролјата на Тевје, бидејќи Тевје има 55 години на сцена. И оди, и ми се јавуваат од Нови Сад и велат дека ја дават улогата. Се случува тотален бум, представата станува култна представа, до ден денешен оди пред преполна сала, а потоа ме викаат и во Белград да гостувам во театарот на Теразије,
i se razbira najgolemote čudo. Dođem u Ameriki, za 24 sata dobijam glavna uloga i vo teatr, vo forum teatr, se vikaše, vo Boston. All day long I'd pity me more if I were a wealthy man. I wouldn't have to work hard. Yada-din-da-da-da-din-da-da-da-da-da. Lord, who made the lion and the lamb, you decreed I should be what I am. Would it spoil some vast eternal plan if I were a wealthy man? Така да сите мои сништа се обистинија и јас мислам дека тоа е навистина најголемиот мој достиг во театарот и дека се сомневам дека нешто ќе ми се случи поубаво од тоа. Doesn't change a thing, but even so, after 25 years, it's nice to know. Во театарот ја добивте улогата која од секогаш сте ја посакувале. Со какви улоги игравте на филмот? Па имате и филмско искуство. Јас би можел да кажам дека освен на лицево носам и илјадници приказни кои што стојат зад мене, и илјадници милји кои што животно сум ги поминал, се надевам дека на некого ќе му биде потребно моето учество, бидејќи сега сум во состојба да бидам македонски Шон Конери. Покрај своите стихови, вие ги опејавте и дадовте душа со музика на најпознатите стихови од македонските поети. Да. Па тоа, во оквир на тие некои мои, значи, шансонерски бранувања, јас осетив потреба да направам еден таков проект во кој што ќе бидат собрани дестина песни на најпознатите поети. Во синото море на горите тоне залезот. Од тревите до кавалот, од стадото до облакот, се бујно запалено. Од градите до песната, од чекорот до чешмата, се чудно разгалено. Стадов кавал заљубено, дзвонов песна изгубено, оков божур залудено. Стадов кавал заљубено, дзвонов песна изгубено, оков божур залудено.
мислам дека македонската поезија има толку добри автори што заслужува да има испеано многу повеќе песни. Како занесена песна во синото море на горите тоне залезо. Ако се земе дека од љубов не се бега најубавата македонска песна, најтипичната, нели, за која што рековте, и врвот во, за вас, во она што се нарекува композиција, мелодија, значи комплетна, свирачот на покривот исто така во театарот, тогаш, во, чисто во поезијата, која од тие песни што сте ги напишале, можете да го вбројите во редот, но да им се приклучи на овие две нешта? Па тешко е да се каже, бидејќи после пет книги поезија има барем пет песни кои што, кои што можат да, да конкурираат. На крајот на крајштата јас не ведам ни дека од љубов не се бега е баш-баш она нај-нај. Јас мислам дека пак ќе останат тие песни кои што се обележени со тоа моје јако порекло. Изгрей ми злато-жолто сонце, сокри ме в некој скриен град, врати ми за прв пат. Врати ми луда млади. Стиховите се мои и навистина се многу македонски. Најди ми некапната солза, дари ми несонуван сон. Многу дни преброди в мене, како чу за можеби најубавите хитови што станале во историјата на македонската забавна музика, можам слободно така да кажам, се песните што ги спеавте заедно со Сенка Велетанич. Мислам дека Велат Ногумина, дека е тоа баш вака неповторливо дуо. И тоа е, и тоа е исто од Господа. Сенка и јас се засакавме пред доста години. И неверојатно, ама вистинито, веќе после неколку месеци луѓето побараа да отпееме нешто заедно. И се случи чудо. Се случи да, например, седнам на клавир и да добиеме нова песна и да ја отсвирам еднаш, да ја отпееме еднаш два пати и на третиот пат веќе да дишеме заедно, да нема грешка, се да легне, ама вистина, и како боја на гласови, и како интонација, и како чувство. Тоа е нешто што не може исто да се навежда. Лулам на твоите усни, најмил мој. Лулам во твоите коси, цвете мој. Луле и ноќ, та еден звезден пој, та чека погледни
Интересно е кајва што се бавите нели со повеќе работи и никогаш не ставате точка и крај на една работа, туку секогаш ги негувате постојано. И значи, ако сте некогаш сме ве гледале, зборувам за македонските фестивали, на сцена почесто, едно време ве немаше. Да си извор вода, да те разлеа, да си славе и за еве повторно да им се вратите на фестивалите и како текстописец и како вокален интерпретатор на Макфест, на Валандо и така натаму. Па тоа се некои циклуси кои што можат да се да се споредат на пример со водење љубов. Ако сте влюбен и ако е некој во вас влюбен, ако се давате колку што добивате, ако припаѓате колку што сакате да некој да ви припаѓа, љубов е крајна. Јас сум практично еден многу опасен човек за моите соработници. Каде што ќе се појавам и се борам за врвот на достигнувањето. И работејќи е така, работата, мислам дека и таа работа по некој усуд, по некој Господ, ми се враќа, ми враќа со убавина. Се знае, старо друштво, лесни жени, време сокри трав. Само едно мислам, кој ли денес ти е драг? Јануарска ноќ, бело вино, снег и мир, а заедно до крај, без ме Моцарт, јас и ти. Може би не сум фер, безобразно настроен, но ти си ми се, верувала ми ли не. Нели ја губите енергијата расплинувајќи се на четири различни работи? Е тоа точно и зборував, не се расплинувам. Јас која работам едно, работам едно. Сега отидов во театар и на пример 7 години сум театарски човек. Не се закачам со други работи. Мислите ли дека се доволни 7 години за да се доживее врвот и да се биде најдобар? Не, не, доволно е 7 дена. За 7 пати да се одигра представата со како што треба и се знае кога доволно е еднаш да се одигра представата како што треба. После тоа е се нормално. Човек почнува да живее со тоа. Јас цел ден кога имам представа не јадам, не пијам, не сум способен за ништо друго, туку само за таа представа. А целта ич ја не. Една ли е сега една, луда, луда, луда Марта. Последното што го издадовте, овој компакт диск, насловен како Мирак песни. Да. Нели? Да. Кој што... Од која страна се земе, пак мора да содржи неколку македонски народни песни.
Kaži, kaži, libe stajno, što si za mi slena, da li ruba nemaš stano, ili ali ruba nemaš stano ili pari nemaš. Se si imam libe dinčo, samo jedno nemam, ja si nemam libe dinčo, od srce to poroda, ja si nemam libe dinčo, od srce to во тоа време не само што умеевте да и успеавте да освоите награди на фестивалите, туку знаевте да направите и шоу од типот One Man Show. Во универзалната сала, снимена во живо, се викаше на почетокот беше друго. Да, на почетокот беше нешто друго и да ме прашате зошто така се вика, не знам, бидејќи насловот го даде редакцијата. Инаку се викаше Зафир Шоу. Кажи, зошто ме остави? Како илустрација за тоа што сме направиле со тој шоу, можам да кажам само ова, дека и многу луѓе ми придова и ми бакнава рака, зборувајќи дека таков жив програм до тогаш никој не направил. И навистина беше неверојатно, тоа беше ревизски оркестар, тоа беа цела универзална сала, ја преуредивме, ја направивме само за тоа сврха. Да, изведен партер. Па има 10 прекрасни гости, начело со Илија Джувалековски. Дај да, и так, прекрасно беше. Боже, што го створи овој свет, работ беден, слушни го за час, чуј го, Боже, мој бери глас. Дай да бидам богат ја. И тоа е мојата, јас мислам, најголема сила.
што можам да си искомпонирам, да си осмислам песни и после тие песни на најубав начин да им ги подарам на луѓето за кои што се на крајот на крајштата и напишам. Песни и пев на мира, цутеше мај, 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 на љубав мај. А потоа дојде Марина, па Ленче, па Нада, па Нина. Цутеше мај. Дали понекогаш кај вас се јавува она чувство кога уметникот се прашува, оној страф на уметникот, кога ќе ми дојде крајот? Па, нормално. Нормално е дека креативецот во мене, значи, се случило веќе на неколку пати да го нема, затоа што животот му ја ставил јазол околу вратот и не будал да биде креативен. А дека ќе ми пресушат изворите, тоа не сум се плашал. Седнете, господине стари, сутеше мај. Помина, мај. За мене важи правило дека песната се пее не со глас, туку со очи. Окото треба да ти ја пее песната, а не глас. Дедо ми бил на печалба, на печалба во Будина. Се мачел многу години по белосветски градојда. Едвај чив дома присигнал, со баба ми се оженил. Го прашам, за не те најдеш?